Неколку опозициски бомби од пред неколку дена не можа да се слушнат на каналот YouTube. Во повеќето материјали кои се блокирани се слуша гласот на поранишниот премиер Никола Груевски, но и на високи функционери на ВМРО-ДПМН. ТВ-21 ја контактираше СДСМ која ги објави прислушуваните материјали, но отаму вела дека сите 36 видеа на нивната страна под наслов Истината за Македонија се на број и дека не се блокирани по нивно барање. Познавачите на оваа материја тврда дека било кое лице може да поднесе пријава за отстранување на содржината. Од друга страна, оној кој што го поставил видеото, доколку не се согласува со причината што ја навели администраторите на YouTube каналот, може да покрене судска постапка. YouTube како платформа е обврзана врз основа на Digital Millennium Copyright Act да постапува во такви пријави. А во случај самиот корисник чие видео му било одстрането не се согласува со причината дека повредувал право и зашто е неговото видео одстрането, тогаш ќе има право по судски пат да бара разрешница. За адвокатот за заштита на интелектуалната собственост Валентин Пепелјуговски овие видеа не подлежат на авторски права. Според него бомбите се сметаат за материјали од јавен интерес и затоа треба да бидат јавно достапни. Кога се работи за јавни документи, за документи кои што се од интерес за јавност, значи врз таа содржина не може да има никој, значи авторско право. Значи, знаете, и по нашиот закон и по меѓународните конвенции, значи информации од јавен врз информации од јавен карактер вие немате авторско право. Во исто време од каналот на YouTube беа одстранети и други содржини, каде што се споменува името на екс-премиерот, од други автори и медиуми кои ги споделувале видеата. Инаку материјалите стекнати од незаконско прислушување, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев ги предаде на специјалното јавно видителство, кое имало врска да ги преслуша и утврди кој зошто вршел незаконско прислушување. СДСМ тврди дека незаконски биле преслушувани над 20.000 лица, меѓу кои политичари, функционери, бизнисмени, уметници и новинари.